ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جاهد به وكفى وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله سيد الخلق وبشر ما اتصل عين بنظر أو سمع أذن بخبر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى ذريته ومن والاه ومن تبعه إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارنا حقا حقا وارزقنا اتباعه وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون قولا فيتبعون احسن وادخلنا برحمتك في عباد الصالحين واخرجنا من الظلمات الجهل ووهم الى انوار معرفه وعلم ومن حول شهوات الى جنات القربات وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم. Zahvalnost mu pripada jedan jedinstven Allah Želešan. On nego milost i oprost v ovoj sveti den i v ovo svetlo mesto varanja. Inša Allah, да ни бидат опростени малите гревови во овој свети ден, како што Аллах Желешану ги веде. Захвалност му припаѓа на еден единствен и последен пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва салем, неговата честна фамилија, неговите другари сахаби, неговите претворници таби табиин во улил емри. Почитувани џемати, што и да кажеме, или што и да, колку и да ја кажеме, дека непослушноста на родителите е еден од најголемите гревови, тоа е точно така. Поточно кажеме, самозабовет, подсетуваме дека после ширкот е вториот грев непослушност кон родителите. Сакам да го искористам овој ден и ова свето место за оваа младина кој денеска е пропол на џамијата, кој мене посебен чест ми представува младината, добро да слушат и сериозно да сватат и овие зборови секој ден и секој миг кога ќе ги видат своите родители да се подсетат на нив. Кажаме доста ајти, доста хадиси. Не се навраќаме, само продолжуваме. Пегамбер саллаллаху алейхи ва салем го пропол на оној човек кој го пцуе својот родител. Го пропол на оној човек кој ја пцуе својата мајка. Сум слушал и не мислам дека има некој помеѓу нас, но не сакајќи ако шејтанот му го извадил тој грд збор да опцуеш родителот, да не излезе до тоа врата на првото сежде да побара искрен опрос од Аллах Желешану. Да Аллах Желешану те проповнет, тоа значи дека тој е голем греф. Почитувани џемати, во еден друг хадис стои: секој греф Аллах Желешану, секој друг греф може да го казни човекот на дуњата и негово право да го одолжи за нахрет. Но поточно гревот спрема родителот, непослушноста спрема родителот мора да биде казнен човекот на дуњата. И затоа нема одолжување. Значи, секој грев може да се одолжи за нахрет. Но секој оној кој не бил послушен на дуњата, Аллах Желешану ќе го искуша со исто такво искушение со свој дете кој ќе го кажеме и понатака во хадисот. Кааб бен Ахбар викат:
ја забрзува казната на оној кој не е послушен на своите родители и му го украдува животот. И потоа вика, навистина, оној кој е послушен на дуњата спрема своите родители, тој има спокоен живот и Аллах Джелешану му го должува неговиот живот. Се пренесува дека хадис од Џабир ради-Аллаху анху, кој вика, му дојде викате еден човек на Пекамбер саллаллаху алейхи ва селем и му рече, мојот родител сака да ми го униште мојот иман. Пекамбер саллаллаху алейхи ва селем му се обрати и му рече, ти и твојот имот му припаѓате на твојот родител. Што значи? Се она што поседуваме, без никакво прашање, има родител да ти го одземе, иако ти си го спечатил. Значи, се она што поседуваме, не смееме да му го забранеме на родителот, а не да направиме луксузна куќа, да му оставиме само една соба, да не смее понатака да влезе во другиот дел од куќата. Ако Аллах Джелешану ни дал убава и луксузна кола, ќе го кача неговиот син, неговата сопруга, а неговиот родител ќе биде во задното седиште. Значи, се што се поседуваат е во поседување на твојот родител. Зошто ги кажам многу хадиси? Имаме многу да коментираме, но се придржувам како што се хадисите, буквално така ги кажувам. Немам намера, Аллах ми е сведок, за никаква провокација, само имам намера нешто да кажам, да се потучеме и да се подсетиме. Ибн Абас го прашале, кои се викаат жителите на А'раф? Имат во Куранот, имат сура А'раф. И рекол, че ви кажам, жителите на А'раф едно место каде што имат издигнати планини, реки, дрвја, но тие планини се наоѓаат помеѓу џеннетот и џеhennemот. Пред малце напоменав, највозвишена работа на дуњата е да умреш во името на Аллах, што се вика џихад. Џихадите се неколку, не навага. И рекол, значи највозвишена работа е да умреш во името на Аллах. Оние луѓе викаат, кои не биле или немале дозвола од своите родители да заминат до џихад, заминале без нивно знање, без нивни благослов, тие ќе бидат ни во џеннет, ни во џеhennem. Тие планини се викаат А'раф. Се вика додека Аллах Джелешану не ги казна, пак ќе ти ги казнат. Види, да умреш како шејид, умираш највозвишено. На шејидот рискот му продолжува по на дуњата. А таму викаат со непослушност и без дозвол од родителот не смеш во џихад да поеш, а не без послушност на родителот си правиш ти што сакаш, воопшто не ни го прашуваш. И по тоа линија можеме да кажуваме многу примери, не навага. По еден хадис, многу ви е познат, но има неколку пренесување и неколку случаи кои ќе го кажам. Го прашале Пекамбер саллаллаху алейхи ва селем. Овие се сите хадиси што ви кажав сахих. Сахихе, значи и Муслим и Бухари ги пренесуваат. Викаат, го прашале, о Пекамбере, кој може да ни биде најдобар другар или кој може да ни биде највише да го дружиме? И рекол, твојата мајка. Пак го прашале, по втори пат им рекол, твојата мајка. По трети пат го прашале, им рекол, твојата мајка. По четврти пат го прашале, им рекол, твојот тато. Потоа им рекол, твојот најблизок, најблизок. Во едно друго предавање, во друг
хадис се пренесуват. Дженнето викате проносите на мајка. Овој хадис го прашале пегамбер ﷺ дали тој ги прашал дали имаш мајка, рекол да. Од тоа што сакал да оде на џихад. Но рекол остани проти твојата мајка, затоа што дженнетот е по незините носи. Овие два хадиси што и да направиме на дуњата. Колку да се воздигнеме, колку да се збогатиме, ако родителите својата мајка не поштуваме, сме го изгубили дженнетот и никогаш нема да видиме дженнетот. Затоа што? Бидејќи грижата на мајката за своето чедо е поголема од грижата на родителот. Родители сме знаеме. Посебно кога била бремена. Породувањето, незините болки и проблемите во бременоста и доаѓањето на меченото млеко ништо не го заменува. Затоа поштуваме џемати. Што да направите? Колку да ве возвишуваат и колку да ви искажуваат дека сте одбрани луѓе, не можете да се одолжите на својата мајка една од своите болки кои ги имала во бременоста. Една од вечерите кои бдеела над вас. Една од вашето замилување кои вие самите се гнасете со вашите раце тоа да го направите. Можеме да зборуваме поезија да кажеме. Тоа е реално. И затоа мајката, Аллах шале највозвише, и рече дека дженнето никаде да не го барате од син по нозете на вашите мајки. И пегамбер ﷺ рекол, тешко на оној кој ќе дочекат еден од своите родители, а не го заслужи дженнетот. Се надевам дека сте дочекале барем еден од родителите. Дженнетот ќе го барате по нивните носи. Немој на друго место да го бараш. Има многу хадиси. Еден човек дојде кај Ебу Дарда. Ебу Дарда беше познат трговец и му дојде. Рече, мојата мајка ми вика да се разведе на мојата сопруга. Ебу Дарда му рече, го слушнав пегамбер ﷺ каде рече, мајката, родителот е средната врата во дженнет. Ако си послушен на се она што ти го кажа, има право родител. Ако сметат да ја оставиш својата сопруга, да ја оставиш, да не се долбиш. Некои обвинуваат, ние ќе зборуваме во други худби, должноста на родителот спрема децата и во трета худба должност на децата спрема родители. Тоа е друга худба. Но ова е општа худба. Значи викаат, ја го слушнав пегамбер ﷺ да рече, средната врата од дженнетот се твоите родители. Ако сакаш да ја заслужиш, ќе ја послушаш зборот. Ако не сакаш да го послушаш, тоа е твоја работа. Почитуваме џемати, само 3 доби се примани на дуњата. 3 доби се примани што да разрешават, не ги одбиват. Една е од тие доби, изборуване пред филмата худба, за мазлумот, да го наштелеш на човек и тој да те проколни. Таа доба нема граници, таа директно лачка пред. Втора работа. Ко печалбовско село, сите патувате и сте дошли од некаде. Кога идете по вашите патишта, добата на патникот ќе ја разрешат се примат. Нема во вашите касакофони, во вашите коли, да ве загреje шејтанот со тие проклети музики. Подучувајте се, слушајте илаи, слушајте дерсови, правете доби за вас и вашите деца, таа доба ќе ви биде примена додека стигнете дома. И трета работа е доба
кога родителот се моли за своето дете. Значи родителот, ако се моли за тебе да имаш благослов на дуњата, и по наше кажано сме слушале со златна лајца да јадеш и ти јадеш. Ако родителот, пак по наше кажано, ова е мој збор, само го толкувам хадисот, те прополи или по наше кажано изваде капата, ти никој па нема да видиш најде. Затоа внимајте почитувани женати. Секоја една препорака од родителот, немој да ја подценувате и да мислите дека тие не знаат. Тие се помудри и повише за нас работата ние што ја знаеме нашиот интерес колку. После мајката во еден хадис, кој нема се пренесува, заслужува вика почет вашите тези. Значи, кој мајката се преселила да ја почитувате вашата теза како својата мајка. Таа поврзува две работи. Поврзуваат еден почет, укажување толеранција спрема тезата и најважно е одржување на родбинските врски. Не надлагаме во друга, во правни работи, во шеријат што учеле, дека после мајката кога ти умре смее тезата да те гледат. Што е џемати? Вахаб ибн Мунебби рекол: Аллах џелешану пренесува на хадисот пегамберот салаллаху алейхи ва салем. Викат во Тевратот се спомнуваат дека на Муса алейхи салам Аллах џелешану рекол: почитувај ги твоите родители. Директно ги кажува во преводи, се трудам поради време. Директно почитувај ги твоите родители. Бидејќи оној кој ги почитува своите родители, Аллах џелешану ќе го продолжи животот. А оној кој не ги почитува своите родители, Аллах џелешану ќе го скрати животот. Зошто е така? Ако си ги почитувала твоите родители, ќе бидеш гледало да те почитуваат твоите деца. Ќе живееш рад, во хармонија, во рида се викат, значи во твоите деца. И ќе имаш долг живот. А не си ти почитувал своите родители, си бил лошо гледало за своите деца, кога ќе нарастат твоите деца нема да те почитуваат. Што да бидеш, колку да имаш, од мака и викаме, го насекираат своите деца и умре. Тоа се случува така. Затоа овој хадис сакам да го протолкувам. Почитување џемати се пренесува пегамберот саллаллаху алейхи ва салем, кој го пренесува Ебу Бекр ибн Мерјем викат. Пегамберот саллаллаху алейхи ва салем рече: во Тевратот стоеше: оној кој ќе го удре својот родител, заслужуваат тој човек смртна казна. А во друго предание, оној кој ќе удре својата мајка, заслужуваат да се каменува, значи смрт со каменување, тоа е најстрога казна, тоа е правецот за блудници. По табребниот урем се викат. Хадис има многу, не сакам да ви задржувам, но ќе ви кажем една полука. Една вистинска случка. За времето на пегамберот саллаллаху алейхи ва салем се викаше сахабиот Алкаме. Дојде неговата сопруга да го извести пегамберот саллаллаху алейхи ва салем дека е на смртна постела. Познат помеѓу сахабите дека е добар намавчија, дека е добар постачија, дека учествувал во џихади, дека се. Дојде ке пегамберот саллаллаху алейхи ва салем неговата сопруга да го извести дека Алкаме на смртна постела, но не може да умре. Пегамберот саллаллаху алейхи ва салем го испрати Аммар, го испрати Сухейб, го испрати Билал, да видат што е работата и да го подсетат да тргне џехад. Кога појдо во неговата постела, го подсетуваат тргни џехад, тој се случува, ти сте гледале,
не може да тргнеш јагнец. Се врати кај Пегаамбер саллаллаху алейхи ва саллем, го известија дека Алкаме не може да даде душа. Рече, дали има некој од своите родители? Рече, да, има мајка. Порачајте дали јас да појдам кај неа или таа да дојде кај неа. Појде еден од сахабите, имаш седа од Пегаамбер саллаллаху алейхи ва саллем, дали ти ќе дојдеш кај него или тој да дојде кај тебе? Не знаела што се работат. Рекла, мене ми е чест и должност да појдам јас кај него. Пошла мајка на Алкаме и ја прашува Пегаамбер саллаллаху алейхи ва саллем. О, мајко на Алкаме, кажи ми каква беше состојбата на твојот син? Одговоре, мојот син клањаше, мојот син постеше, мојот син зекјат ваѓаше, мојот син садака даваше. И ја праша прво, а што е со него? Ако ме излажеш, ќе ми слезе објави и ќе дознам. И рече, ти кажам. Се тоа правеше, само ја посакуваше својата сопруга повише од мене. И нејзините зборови ги слушаше повише од мене. Јас сум полута само заради тоа. И рече, Билал, оди да собереш што поголем дел на дрво. Запали еден огон. Ќе го фрлеме Алкаме да го испечеме. Сквиче и викна, не, тука е мачината љубов, мајката се жртвува своето дете и затоа не може да ни задолжи. Таа може да биде гладна, ние не гладна. Ние кога температурата ни се дигала, таа дела на нас. Колку и да нема пари се позајде. И рече, јас сведок си ми ти, Аллах, и сите присутни, дека ја го простувам на Алкаме. Тука е милост на мајчина. Узе смилува и Пегаамбер саллаллаху алейхи ва саллем го испрате Билал и го рече, оди види каква е состојбата сега на Алкаме. Алкаме, уште не стигнате во Бекар, го слушна гласот кој тргна шајата ешхаду ан ла илаха илlallah ва ешхаду анна Мухаммадан расулуллах и влезе Билал и им рече, о, вие присутни, состојбата на Алкаме беше така затоа што неговата мајка не била задоволна од него. Но таа му даде благодет, му се смилува и Алкаме како што гледате даде душата. Пегаамбер саллаллаху алейхи ва саллем, пошто беше познат Алкаме меѓу сахабите, појде после неговата душа кога се преселе, цело време седеше околу него, нареди да му се измие џеназето, остана до крај на неговото џеназе, им се обрати на муслиманите и им рече, о мухаџири, о енсари. Значи, два народи беа воведени. Кој вика ќе даде предност на својата сопруга, над својата мајка, ќе биде проклет кај Аллах Желешану и проклет. Не само Аллах Желешану ќе го колна неговите мелики и сите луѓе. Нема да му бидат примени. Значи, ова буквално хадис. Нема да му бидат примени ниедни негови дела, освен ако се покае. Затоа почитуваме џемати. Можда шејтанот во момент не натерал да се изразиме, да направиме некој дело кој не доликуваат на муслимани, барам од вас и во упатувам, и Аллах иншаллах да ви ги примат вашите молби
денеска да излезете чисти од оваа џамија, од това место, без ниеден грех. Затоа што човекот кога умират, само овој хадис не разрешува. Кога беше во Исра пегафер саллаллаху алейхи ва саллем, виде луѓе обесени на дрва од оган, значи запалено дрво. Сте виделе дрво кој ќе горе како запалено, тие обесени. И го праша Џебраил, кои се овие луѓе обушнали мачкици? Овие луѓе се тие што не биле послушни кон своите родители. Човекот кој ќе умрет, а не бил послушен и родителот не бил задоволен од него, гробот вика ќе му се стесни, неговите рбети еден во друг ќе влезат. И викат, ќе паѓаат врз него лапавици од оган и така ќе биде неговото мачење. Затоа, поштувани џемати, ве сакам во името на Аллах, секој куллу инсан хата, секој човек е грешник, можда ненамерно или намерно сме направили грешка, барајте опрос од овој голем грех, да Аллах ќе се смилуваат без неговата милост, што и да направиме, ако не сме послушни спрема нашите родители, нема да ни биде пријано ништо. Ела ин ахсен калам облега калам, калам Аллах велики العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في اسم الكلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.